Со цел да им се излезе во пресрет на граѓаните, побрзо и без многу чекање да ги заменат возачките дозволи, во Тетовското одделение за управни работи секојдневно се во функција две базни станици на кои се врши фотографирање на апликантите. Кадровски и технички засилена е и гостиварската служба на ова одделение. Во Тетово и Тетовско досега издадени се вкупно 40.000 нови возачки дозволи. Во Гостиварско само годинава се издадени околу 12.000 или уште 5 до 7% од имателите на возачки дозволи не ја извршиле промената. Во Тетовско пак проценката е дека тој процент е поголем. Возачите кои по 1 октомври нема да поседуваат нови возачки дозволи, а продолжат да ги управуваат возилата со старите, доколку бидат запрени од полициските службеници, ќе се соочат со глоба од 45 евра или ќе им бидат впишани 25 негативни поени, зашто ќе се смета дека возачката им е со поминат рок.